kanal5.com.mk. Веќе знаеш зошто. Православните христијани го празнуваат Велики петок, најтешкиот ден во годината. Од утринава верските храмови ги отворија вратите за верниците. Архиепископот Охридски и македонски господин Стефан утринава одржа богослужба во црквата Света Петка, а вчера на Велики четврток во соборниот храм Свети Климент Охридски служеше света божествена литургија на која што го изврши чинот осветување миро, што е основен показател за автокефалноста на секоја поместна црква. Денеска е ден за покаяние и жалење за Христовата смрт. По прочитаното Евангелие во црквата се изнесе покривката, што символично го одбележува гробот на Христос. Под него се протнуваат верниците со верување за подобро здравје. Преку овој празник, преку жртвата Христова поднесена преку неговото воскресение, повторно се воспоставува заедницата која што беше раскината меѓу човекот и Бог со првородниот грев, со гревот на нашите прародители Адам и Ева. Она за што беше создаден Адам, а не го изврши, еве сега Христос го извршува. Преку подвигот и послушанието, нели доаѓа до она, би рекол, место или до она возвишение кое што се нарекува заедница со Бога, а тоа е преку воскресението кое што ја представува победата на смртта, причината која што не оддели, нели, од Бога. Дел од граѓаните отпатуваа за празниците, а оние кои останаа дома ги прават последните подготовки. Годинава велат ке се празнува поскромно, соодветно на кризата и повисоките цени. Поскапа, се знае. Да, што е најмногу поскапено? Па се! Сега, тешко нас пензионери што сме и овие што се со, како да кажам, со мали лични доходи. Тоа не можеш да знам, месо 500 динара кило. Кој може да прави велик ден со 500 динара кило? Поскапо е, да. Ама тоа е одраз на цела економија светска. Купуваат, помалце, да. Помалце, пошто цените се високи уште. И помалце купува, да. Македонија опатила барање до Меѓународниот монетарен фонд за користење на двегодишната линија за предпазливост и ликвидност. Ова кредитна линија е достапна за земите членки со здрави економски основи, а се користи за ситуации кога има неизвестност, како што е во моментов економската криза, како резултат на инфлацијата и енергетската криза, особено по војната во Украина, најави министерот за финансии Бесими, кој во Вашингтон учествува на пролетните средби на ММФ и Светската банка. Во контекст на украинската криза, ММФ ги објави најновите проекции со кои во однос на бројките за нашата економија, исто така се прави надолна ревизија од 4,2% на 3,2% за оваа година, а за наредната 2,7%. Овие бројки се слични со регионот на Западен Балкан. Во однос пак на стребувањата во светот за двоцифрена инфлација, Бесими за Гласот на Америка изјави дека во моментов кај нас инфлацијата е увезена. Ние реално во првиот квартал имавме 7,7% инфлација. Кај нас инфлацијата генерално сега во овој период е увезена инфлација. Многу ќе зависи како ќе се движат тие цени на европските пазари и тоа ќе се пресликува и кај нас со тоа што ние преземаме мерки за да го ублажиме тој ефект и веќе тие мерки дават резултат. Министерството за локална самоуправа информира дека Уставниот суд ја отфрлил иницијативата и потврдил дека свечените изјави на конститутивната седница, членовите на Советите на Обштините, ги давале и ги подпишувале со уставното име на државата. Со овој формално се потврдува дека одбивањето некои членови на Обштинските Совети свечената изјава да ја дадат и да ја подпишат со уставното име на државата е спротивно на Уставот и на Законот за локална самоуправа, велат од Министерството. Годинава мотото на Денот на планетата Земја 22 април е «Инвестирајте во нашата планета». Состојбата со заштитата на планетата е далеко од доволна. Катерина Капковска. Загадени води, сечени шуми, рекордно загадување, пандемии. На Денот на планетата Земја алармантни бројки за неизино уништување. Според екоактивистите, политиките и мерките кои се преземаат за заштита на животната средина се недоволни, а мале бројот и на граѓани кои се свесни за последиците од негрижата за природата. Најдобрата едукација се стрикните и големите казни за тие кои
кои ја уштетуваат животната средина. И од година во година тие ефекти од климатските промени се многу по-сериозни, многу по-видливи. Потребна е комплементарна и заедничка акција. Мрежата Ден на планетата Земја забележува дека од 1970 година населението е удвоено од 3,7 на 7,9 милиарди. Глобалните емисии на јаглерод диоксид се зголемени од 13,7 на 36,3 милиарди тони годишно, а уништена е една петина од тропските шуми во Амазон. Од Министерството за животна средина со порака до институциите, бизнис заедницата, граѓанските организации и сите поединци. Ова е моментот да се промени деловната клима, политичката клима и начините на кои преземаме активности и одговорности за климата. Сега е време за непоколеблива храброст во зачувувањето и заштитата на нашето здравје, нашите семејства, нашите средства за живот. Заедно мораме да инвестираме во нашата планета, затоа што зелената иднина е просперитетна иднина, се вели во соопштението од Животна средина. Денот на планетата Земја се одбележува секој 22 април, годинава под мотото «Инвестирај во нашата планета». Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.